ме во приубавиот амбиент на реномираниот ресторан Била Лаѓа во Нови Сад, каде што разговараме со собственикот господинот Сретен Рајковиќ. Тој е еден од првите пациенти кому му се вградени мултифокални леќи. Овој новитет, вградувањето на имплантибилни мултифокални леќи го воведе специјалната офталмолошка болница Свети Вит од Белград. Инаку леќите служат како за близина, така и за далечина. Врз основа на дијагностиката за секој пациент посебно се прават леќи кои се порачуваат од Америка. Кажете ни како слушнавте за болницата Свети Вит? За Свети Вит слушнав од своите гости, лекари, очни лекари кои го носеле своето семејство во таа болница. Кажете ми пред колку време се опериравте и колку траеше операцијата? Јас се оперирав пред еден месец, поточно за Свети Вит слушнав пред еден месец, а се оперирав пред две недели. Сега веќе и заборавив да носам очила, се чувствувам сосема поинаку. Ги опериравте двете очи или само едното? И колку траеше операцијата? Двете очи ги оперирав, а самата операција траеше 10 минути. Од влегувањето во болницата до излегувањето целата постапка трае 2 часа. Дали имавте локална или тотална анестезија? Анестезијата беше локална, безболна. Лекарите се многу стручни, како и целиот персонал кој е способен сето тоа да го одработи на високо ниво. Како се чувствувате сега? Сега се чувствувам препородено. Едноставно заборавив да носам очила. И многу ми е чудно кога ќе ги видам луѓето како носат очила.